Огромниот пожар во Прилепско-Мариовскиот регион стигна пред портите на манастирот Свети Никола кај селото Прилепец. Поради големата опасност по самиот објект вечерва ќе се прави заштитен појас со механизација околу самиот манастир, кој од огнот е оддалечен само околу 300 метри. Временските периоди не ни одат во прилог, ветрот сѐ уште разгорува пламни јазици, ги гледаме горе и во моментот. Во моментот имаме повеќе од 60 луѓе кои што се одзваа на повикот, на апелот да се вклучат и доброволно во гаснењето на пожарот, кој што навистина се доближува повеќе и повеќе, слегува кон манастирот Свети Никола. Во овој момент ги преземаме сите активности кои што ни се на располагање. На пат доаѓа градежна механизација која што треба да направи еден заштитен појас околу манастирот и на тој начин сметаме дека ќе направиме една сигурна заштита. Од управата велат дека требало да се реагира побрзо уште пред три дена, кога започнал огнот, а исто така потенцираат дека немало воздушна поддршка. Ако нема народ кој сега што дојде овдека околу 60-тина граѓани, да гасна, да помогна, ева, како што гледате, со ранци, со вода, значи, постои голема опасност. Посебно на овај дел, да речам, према Трлава, нема ништо. Ете, денеска прашавме, хеликоптерот бил расипан, тракториве не се знае ништо, побарано е сето и така остаени сме самите на себе, на самиот народ. Во моментов пристигнуваат доброволци од сите страни за да го спасат манастирот, кои што се одзваа на повикот на управата и на општина Прилеп. Во моментов над манастирот гаснат околу 80-тина доброволци и пожарникари од ТППЕ Прилеп. Па после работното време, еве, успеавме да се организираме со група на другари да дојдиме, кој колку што може да пружи помош. Сѐ во интерес за природата и за тоа што ни го дал Господ, но за жал изгледа не сме спремни да го зачуваме. Алармантна исто така е и ситуацијата кај селото Крушевица, за каде исто така од општина Прилеп упати апел до граѓаните, кој може итно да замине таму за да се спаси самото село. Прилепчани, кои што скоро една недела се гушат во чад поради огромниот пожар, бараат поголема ажурност на институциите, затоа што велат во неповрат заминаа буквално сите шуми околу Прилеп.